дата Зоран Заев Нокеска до Собранието на Република Македонија ја достави предлог програмата и предлог составот на новата влада. Седницата за избор на новата влада председателот на Собранието Талат Джафери ја закажа за утре во 11 часот, а програмата и составот се исто така веднаш доставени до пратениците. Радмила Шекеринска е предложена за министр за одбрана, Оливер Спасовски за внатрешни работи, Драган Тевдовски за финансии, Никола Димитров за надворешни работи, Рената Тренеска Дисковска образование и наука, Горан Сугаревски за транспорт и врски, Лјупчо Николовски за земјоделство, Мила Царовска за труд и социјална политика, Дамиан Манчевски за информатичко општество и администрација, Роберт Алагьозовски за култура, Кочо Ангјушев е предложен за вице-премиер за економски прашања, а Едмонт Адеми, Роберт Поповски, Аннан Кјахил, Самка Ибримовски, Зоран Шапурчик и Зорица Апостоловска за министри без ресор. Хазби Лика е предложено дуи за вице -премиер за политички системи и односи меѓу заедниците. Бујар Османи за вице-премиер задолжен за евроинтеграција, Садула Дураку министр за животна средина и просторно планирање, Рами Смерко министр без ресор, Крешник Бектеши министр за економија и Билен Сали министр за правда. Коалицијата на Алијансата за албанците ги предложи Арбен Таравари за министр за здравство, а за министр за локална самоуправа е предложен Сухел Фазлију. За изборот на новата влада пратениците треба да гласаат најдоцна во среда на полног, а за неа треба да гласат гласаат најмалку 61 пратеник во 120 членото собрание. Партиите од новата владина коалиција СДСМ, ДУИ и Алијансата за албанците во парламентот имаат подршка од 62 пратеника. Кај председателот на собранието Тала Џафери денеска се одржа координативна средба која според информациите од неговиот кабинет била во функција на утрешната седница за избор на новата влада. На состанокот не присуствувал представник на ВМРО ДПМНЕ. Оливер Спасовски од СДСМ, Ејуб Алими од ДУИ, Весел Мемеди од Алијансата на Албанците, Бардул Даути од ДПА, Африм Гаши од Беса, со спикерот Джафери го договориле распоредот на обраќање на представниците на партиите по обраќањето на мандатарот. Според деловникот за работа на собранието, мандатарот ја образложува програмата и предлогот за состав на владата пред пратениците. Во програмата и составот на владата, собранието води претрес најмногу два дена. Редоследот на пратениците кои ќе учествуваат во претресот го утврдува председателот на собранието на начин кој обезбедува учество во претресот на пратеници од различни политички партии застапени во собранието се вели во деловникот. Гласањето за избор на владата се врши по предлог за состав на владата во целина со јавно гласање. Гласањето се врши по завршување на претресот, а сна до 24 часот. Владата е избрана ако за неа гласало мнозинството од вкупниот број пратеници. Председателот на Собранието го известува председателот на државата за изборот на владата. Кривичниот совет денеска повторпат го одби барањето на специјалното јавно обвинителство да се замрзне имотот на ВМРО по ДПМНЕ поради истрагата за случајот талер. Кривичниот совет на одделението за организиран криминал и корупција при основен суд Скопје 1 на затворена седница одржана на 27 мај донесе решение со кое се уважува несогласноста на судијата на претходна постапка при што од страна на судот не е определена предложената привремена мерка забрана на отујување на недвижен имот составање на хипотека Соопшти денеска основниот суд Скопје 1 Предходно судија на предходна постапка го одбил барањето со образложение, дека се ја не доставиле транскрипт на прислушкувани разговори, кои покажуваат дека е сторено кривично дело и дека имотот на партијата е стекнат на криминален начин. ВМРДПМ на е денеска побара што поскоро распишување на локалните избори заедно со парламентарни, оценувајќи дека СДСМ и Собраниското мнозинство имаат одговорност за пролонгирање на локалните избори, со што, како што истакнува, се става под знак прашалник ефективното функционирање на локалната самоуправа. Република Македонија и неизините граѓани не треба да ја плаќаат сметката за антидржавното делување на СДС. Државата не смее да трпи, економијата не смее да стагнира, граѓаните сакаат да одат напред. СДС мора да овозможи одржување на локалните избори, а со и предвремени парламентарни избори, кои се вистинско долгорочно решение за државата стои во сообщенијето. Според ВМРО ДПМН да е фактот дека и по еден месец од изборот на Талат Джафери за председател на Собранието во Законодавниот дом нема никаква активност Иот и оти ИСД са се уште ги кочи клучните и неминовни процеси во државата како одржувањето на редовните локални избори. Покажува дека СДС очигледно со намера го изведе сценариото 27. април за дополнително продлабочување на кризата. Дискографската куќа Unix Classics го издаде новото оркестарско издание на нашиот пианист Симон Трпчески, чија концертна промоција деновиве се случи во Ливерпул. Цедете содржи дела од Сергеј Прокофјев, два концерта број 1 и број 3, како и увертирата на еврејски теми изведени заедно со познатата и наградувана екипа, во која се и диригентот Василиј Петренко и кралскиот ливерпулски филхармониски оркестар. Овие концерти и новото издание на македонскиот пианист со проверените соработници беа представени со пригоден текст. Тимотот со ништата се враќа. Овој диск за мене има големо значење бидејќи е сниман непосредно пред раѓањето на моите близнаци Стефани и Андреј, на кој ова CD има посветено два концерта за двајца браќа. Многу му се радувам на ова издание бидејќи третиот концерт на Прокофиев ми буди убави спомени. Го свирев во финалето на надпреварот во Лондон и сега по толку години го снимив за наносач на звук, вели во пишаната изјава Трпчески. По промотивните концерти во Ливер, летниот оркестарски распоред го води нашиот пианист во Соединетите Американски држави, каде ке биде солист на престижниот Чикашки симфониски оркестар. Трпчевски ке има настапи со оркестарот на Лил на фестивалот на Радио Франс во Монпелје, додека следната изведба на проектот Македонисимо со музика од Македонија е најавена на 6. јули во Лубљана. На денешната средба меѓу францускиот председател Емануел Макрон и неговиот руски колега Владимир Путин во Версај, главни теми за разговор ќе бидат борбата против тероризмот како и судирите во Сирија и Украина, јавуваат француските медиуми. На самитот на членките на Г7 одржан минатата недела во Италија, Макрон рече дека со нетрпение очекува содржаен диалог со рускиот председател околу сирискиот конфликт. Франција и Русија во сириската граѓанска војна поддржуваат спротивни страни, но обајцата лидери се согласни дека е потребно да се елиминираат групите кои Обединетите нации ги ставија на листата на терористички организации. Посетата на Путин е символична во историска смисла и нема да има официален карактер бидејќи Путин нема да биде примен во Елисејската палата која е резиденција на францускиот председател. Путин всушност ќе присуствува на изложба посветена на рускиот цар Петр Велики. По изложбата двајцата председатели ќе имаат разговори во врска со актуелните регионални прашања. Германската канцеларка Ангела Меркел апелира на единство во Европа, имајќи го предвид излегувањето на Велика Британија и истовремено ценувајќи дека сад повеќе не се доверлив партнер. Ерата кога можевме да се потпреме на други е завршена. Ова го заклучив изминативе неколку дена. Ние како Европа мораме да ја земеме иднината во свои раце, во пријателството со САД, со Велика Британија и како добри соседи, со сите други, како Русија и останатите, порача Мерхел во Минхен. Реакцијата следеше по низиното враќање од Г7 самитот во Сицилија, каде учествуваше и председателот Доналд Трамп. Денеска британскиот министер за надворешни работи Амберат порача дека Велика Британија ќе остане силен сојузник на Европската унија и откако ќе го напушти блокот. Во моментот кога ќе почнат преговорите за напуштање на Европската унија, ќе бидеме во можност да ја убидеме Германија и другите европски земји дека ќе им бидеме силен партнер во областа на одбраната, безбедноста и се надевам трговијата, рече Рат за радио Бибиси. Администрацијата на американскиот председател Доналд Трамп планира да ги обнови мировните преговори со Русија со цел решавање на украинската криза, пишува Вашингтон Пост, повикувајќи се на американски представници. Тие напори ги предводи американскиот државен секретар Рекс Тилерсон, кој за тоа прашање разговарал со рускиот министр за надворешни работи Сергеј Лавров. Во тек е интензивен процес на составување нова стратегија и во него исто така е ангажиран и кабинетот на американскиот подпретседател Майк Пенс, нагласува Вестникот, како што се посочува Тилерсон планира да именува специјален представник на Стеј Департментот кој ќе ги предводи новите напори по прашањето за Украина и кој ќе го обнови Американско-Рускиот дипломатски канал со помошникот на Рускиот председател Владислав Сурков.